Голем успех на Средното медицинско училиште од Штип. Нивни ученик ја претставува Македонија на Светската олимпијада по хемија во Азербајџан. Станува збор за Зоран Гаврилов, ученик во трета година, одсек фармација, кој го освои првото место на Македонската хемиска олимпијада. Натпреварот се состоеше од два дела, од три дела, експериментален, теоретски и нумерички дел, и во трите дела јас постигнав најдобри резултати. Натпреварите се одвиваа во две фази, во период од 5 месеци, а конкуренцијата и критериумите биле исклучително тешки. Конкуренцијата беше огромна од цела Македонија, од сите средни училишта, имаше застапени ученици од сите години, од прва до четврта. Во првата фаза беме околу 30-ина натпреварувачи, после оваа фаза се одбраа 10 натпреварувачи и во втората фаза од тие 10 натпреварувачи, првите четири пласирани продолжуваат на Олимпијадата. Резултатот на Зоран е епилог на лични афинитети и ангажман, но и на голема посветеност од страна на неговиот ментор. Се подготвувавме подолг временски период, бидејќи беа опфатени повеќе области од хемијата, почнувајќи од неорганска, органска, аналитичка, физичка хемија, па се до биохемија. Горди сме на постигнатиот успех и тоа е резултат секако на една континуирана работа. Освен личен, успехот на Гаврилов е големо признание и за училиштето, односно за начинот на кој овде се поттикнуваат квалитетите на учениците. И ние ќе продолжиме со оној отворен тип на училиште, да можат децата да ги искажат своите афинитети, не е тоа само хемијата, тука се и фармација, тука се сите општо образовни предмети, па и спортот и спортските активности, кај што исто имаме забележителни резултати. Ново искушение младиот и талентиран Зоран Гаврилов ќе има веќе од 20 јуни, кога ќе треба да го предводи македонскиот тим на Интернационалната олимпијада по хемија.